Јавното претпријатие Исар Штип од денес почна со поставување на главната водоводна линија во село Криви Дол, согласно одлуката на Општина Штип да го превземе управувањето и одржувањето на водоснабдителните системи во сите села и приградски населби во општината. Со ова се надминуваат проблемите со чести дефекти и нееднакво водоснабдување на сите водокорисници во селата во Штип. Тие сами одржуваа водата, има чести проблеми, чести пукање на цревото, чести дефекти. Меѓутоа, како што ние напомнавме дека ќе ги преземеме сите села во општина Штип, еве така, веќе ова е четврто село по ред кое што го презимаме. Претходно знаете дека работевме во другите села, веќе во завршна фаза е и Врсаково, каде се поставува 3600 метри цево. Овде ќе поставиме некаде 1400, 1300 метри цево. Инвестицијата чини некаде 600.000 денари. Во најкраток можен рок, односно некаде за 15 до 20 дена, ќе биде комплетно инсталиран целиот водоводен систем на жителите на село Криви Дол. 50 домаќинства во село Криви Дол ќе бидат опфатени во водоснабдителниот систем. Преземањето ќе се одвива во неколку фази, а од денеска започнуваме со изведба на главна водоводна линија во вкупна должина од околу 1300 метра. Да, значи, после во наредна фаза на секој домаќинство, откако ќе се реализираат сите приклучоци, ќе се монтираат водомери, со тоа целосно ќе биде преземено водоснабдувањето на ова село. Превземањето на водоснабдителната инфраструктура во селските средини е од големо значење пред се на жителите на селата кои добиваат квалитетна вода по највисоки стандарди. Деновиве жителите на село Врсаково, Штипско, работат на поставување на нови цевки во нивниот водоснабдителен систем, а финишира и обновата на водоводната мрежа во Стар Караорман и населба Чардаклија.